këtu filloi gjithçka. Ishin vetëm 2 që i hapëm zyrat e epit, mirë po ideja erdhi nga një grup personash që ndanin pasionin për eurointegrimet dhe kishim njohurinë e duhur. Që keni një organizatë të veçantë, ju duhet një tim i veçantë. Dhe kjo është EPI, një familje me njerëz të veçantë që kanë njohuri të posaçme dhe që ndajnë vlera të përbashkëta. Në 10 vitet e kaluara, në një klimë turbulente politike dhe shoqërore, qëllimi jonë nuk ishte të krijojmë emër, por të bëjmë ndryshim. E me ndryshimin gjithsesi erdhi edhe brendi. Првиот впечаток за ЕПИ беше дека тука работат млади и паметни луѓе со желба за подобро утре. Токму тоа ми стана и мене водилка по моето вработување тука и по моето приклучување во тимот. Желбата за подобро утре е тоа што ме води во мојата работа. Да бидам дел од тимот на ЕПИ за мене е можност и голем предизвик да дадам свој придонес кон досегашната квалитетна истражувачка работа. Тимот на ЕПИ е сочинат од група на експерти кои што се ентузијасти, нешто што мене лично ме поврзува со нив, а од нив секојдневно можам да учам и да напредувам за работите кои што мене лично ме интересираат, а сметам дека се и од важност за напредокот на државата. ЕПИ ми овозможи да ги проширам моите видици, да развијам критичката мисла, да напредувам, да истражувам, пишувам и да ги застапувам нодите од истражувањата пред креаторите на политики. Пред 7 години барав дом за истражувачкиот грант за интерсекцијски нееднаквости, кој што го имав добиено за да спроведам прво вакво истражување во земјава и прво вакво истражување во регионот Југоисточна Европа. Тој дом го најдов во ЕПИ и останав заради поддржувачката атмосфера, просторот за растење, меѓутоа пред се заради пријателствата. ЕПИ е главната причина заради која останав во земјава пред 7,5 години. Можноста која ми ја дадоа да го искористам својот потенцијал и искористив на најдобар можен начин и сега го работам тоа што го сакам, односно да истражувам јавни политики. За мене ЕПИ беше веројатно некоја форма на засолниште и начин да ги спојам сите вештини кои што ги имав од порано, кои што беа и во администрација, и во академскиот свет, преку некој формат на истражувања кои што треба да придонесат во јавните политики. Институтот за европска политика е плод на идеја, капацитет и разбирање низ диалог. Ние не бевме само ентузијасти, ние бевме луѓе кои што знаеа дека можат, дека умеат и дека ќе го направат тоа што го сакаат доколку се заедно. Еден од нашите најпознати резултати, публикации е анализата на извештајот на Европската комисија. Значајно е тоа што ние ја засновавме ова анализа на единствена методологија која што ја зачувавме, така што сите овие објавени анализи се споредливи. Таа методологија се заснова на претходно академски наоди и секако нашето претходно институционално искуство. Работејќи на мониторинг на јавната администрација, вршиме постојан притисок врз властите да бидат ажурни и ефикасни во своето работење. Успеавме да станеме кредибилен партнер на сите власти и сега постојано не викаат на консултирање за креирање на јавни политики за подобрување на јавната администрација. На тој начин придонесуваме кон релевантноста и учеството на граѓанските организации и нивното влијание во дизајнирањето и спроведувањето на реформата на јавната администрација. Сите наоди, заклучоци и препораки од следењето на областите од поглаве 23 се објавени во извештаите во сенка за поглаве 23, кој ЕПИ редовно ги објавува секоја година, почнувајќи од 2015 година. Извештаите во сенка за поглаве 23, како и други релевантни анализи, истражувања и документи поврзани со областите од поглаве 23, редовно ги објавуваме на нашата датабаза МЕРЦ. Ги носиме во земјава најновите тематски развои и методолошки стандарди за следењето, промоцијата и заштитата на човековите права преку нашето партнерство со Агенцијата за темелни права на Европската Унија.
Освен експертските анализи и дискусии, во последните 3 години се обидовме дебатите да ги префрлиме кон обичните граѓани. Организиравме 2 дебатни анкети на кои учествуваа повеќе од 2500 граѓани кои дискутираа на најважните општествени теми и прашања. Преку овие дебати, граѓаните со информирани ставови ги спротестуваат своите мислења. ЕПИ е контакт точка за државата, за институциите, граѓанскиот сектор и академската заедница од регионот, во Европската унија и земјите членки. Преку средби со институциите и организација на конференции се обидуваме да ги актуализираме прашањата и проблемите на кои работиме и да мобилизираме поддршка за нивно решавање. Ние се обидуваме секоја година или на секои 2 години да воспоставиме диалог со клучните носители на одлуки како во нашата земја, така и во ЕУ. Преку различни формати, најчесто конференцијата која што организираме беше под некој превес на едно големо име Форум Европеум, меѓутоа нејзината цел беше да процени преку диалог каде сме во пристапниот процес, каде е Македонија во евроинтеграциите и каде треба да оди. Jemi në prakët të një fillimi të ri të EPI-t dhe ajo që mësuam nga 10 vitet e kaluara është se nuk mjaftojnë vetëm propozimet dhe dialogjet e politikave. Në një periudhë kur edhe Bashkimi Evropian duke sikur po zhvendoset mes integrimit e fragmentimit, ne duhet të jemi të qartë për synimet e planet tona. Ajo që na nevojitet është japim zë publikut dhe mos punojmë me inercion. 10 години се многу, но не се веројатно и толку многу долго. Јас се надевам дека во наредните 10 ќе имаме една група на нови луѓе кои што ќе бидат обучени да ја сакаат, меѓутоа и да критикуваат европската идеја и да може да проценат колку нам ни е потребна, каде ни е потребна и ќе се гледаат себе си како граѓани на Европа.